Драги гледачи, ова утро зборуваме на тема алергија. Со мене ова утро се биоинформатичарите Кристијан Давидовски и Татјана Илиевска. Добро утро до вас. Добро утро. Добро утро и до вас. Така, зборуваме за алергиите, нешто што во овој период од годината е вообичаено, како за децата, така и за возрасните, да. Што се алергија? Ајде да почнеме, барем еден вовед, зошто се појавуваат? Најчесто природата зашто се појавуваат алергии не е позната. Се смета дека станува збор за мала дисфункција на имунолошкиот систем. Тоа ние овдека точно го гледаме што се случува. Сега е тема, нели, на сезонски алергии, но ја мислам дека се малце попроблематични целогодишните алергии, како и да едните и другите се решаваат, се лекуваат успешно овде. Е, сега може поконкретно да поразговараме за некоја специфична алергија, да речеме на домашна прашина која е доста проблематична, или на полен која што краток период трае, но е доста исто проблематична. Така да може да отвориме и таа тема. Како се открива? Ева, како се прави ли посебен тест, алерготест, за да се прво се дознае човекот на што е алергичен или детето? Е добро прашање, затоа што многу луѓе кај нас доаѓаат во клиниката со намера да откријат на што имаат алергија. Кај нас во суштина тоа не е потребно. Зошто? Затоа што самата алергија е некаква модификација на имунолошкиот систем. И тој почнува да реагира неприродно и несоодветно на некоја субстанца од околината која што всушност ја сметаме за алерген. А во основа се може да биде алерген. Постојат милиони алергени. Се може да биде алерген. Невозможно е да тие физички се проверат сите еден по еден. Најчесто кога се прави алерготест се проверуваат одредени групи на алергени на кои што телото, нели, реагира. Во случајот ние не се занимаваме, ние работиме малку обратно. Значи ние не ја бараме алергенот, него ние гледаме каде е дисфункцијата на организмот, што се случува со имунолошкиот систем, бараме начин како тој да се коригира и со коригирање или со корекција на имунолошкиот систем е непотребно веќе, нели, да се бара алергенот, затоа што телото веќе не реагира. Да, затоа што, верувајте, сме виделе дури пациенти кои што имале алергија на вода, многу невообичаено, нели, човек нема ни да помисли дека има такво нешто. Меѓутоа, со враќање на имуниот систем во нормала, нормално тука се вклучени цел гастроинтестинален систем и тој знае да влијае, нервен систем, спиењето, меѓутоа главно имунолошкиот систем. Да, да. И сето тоа ќе се врати во нормала. Алергија на сонце исто, тоа веќе сме слушнале. Да, исто доста ретка, проблематична, нели? Ако е алергија на полен, знаеш дека два месеци, нели, треба да внимаваш кога цвета, да речеме, тоа и тоа растение. Во случајот не може да се сокриеме од сонце. Да. Во случајот, пак ќе кажам, да, се решава, нели, исто со корекција на имунолошкиот систем и плюс, нели, на некои други системи. Но да не оптоваруваме емисијава сега, да не биде некоја научна тема, нели, затоа малце Алергијата не е некое страшно заболување или отстапка. Меѓутоа, страшно многу влијае на квалитетот на живот. Тоа е всушност, замислете некој да се чувствува како да е постојано болен. Тоа е алергијата. Да, и како да имаме вироза, а постојано ги имаш истите симптоми, не можат да дишат, не можат да спијат, се раздразливи, нерасположени. Како изгледа прегледот на или алерготестот? Значи, пак ќе кажам, не е тоа алерготест, меѓутоа се мери функцијата на сите органи. Кај нас како изгледа прегледот, всушност го правиме истото мерење како ЕКГ апаратот и ЕЕГ, се мери мембрански потенцијал на мембрана на клетка и индиректно преку тие вредности ја гледаме функцијата на сите органи. Не е инвазивно, дечиња имаме доста кои што, нели, ги третираме. Алергијата знае да е присутна кај нив многу често. Исто невообичаено, меѓутоа сега веќе и после 60-та година се јавува алергија. Да. Со прегледот ќе ја видиме комплетно функционалната состојба на целото тело, на сите органи. Така, значи не се прави исклучиво тест за алергија, туку на цело тело. Да, се гледа. Не може да се излекува исклучиво само алергија, значи тоа е мит кој што, нели, е помеѓу луѓето. Мора да се третира секогаш холистички, мора секогаш да се третира целата функција, односно целиот организам. Не секогаш некој ако го боли грло, проблемот е само во грлото. Односно, никогаш не е проблемот само во грлото. Да, мора. Лимфен систем, нели, мора повеќе системи, повеќе органи да се опфатат. Така да, лекот за алергијата не е лек за алергија, него е комплетно подобрување на целиот имунолошки систем. Постои ли лек за подобар целокупен имунолошки систем, односно алергии? Постои, да. Постои, може, да. Дефинитивно. Како понатаму? Еве ќе откриете на што е алергично телото или каде се тие, рековте, црвени точки кои што укажуваат отстапки дека нешто се случува со телото, што понатаму? Каква е терапијата? Ние се бавиме со применета биоинформатика. Една кратка увертира, нели, во одговор на прашањето. Не се занимаваме со лекување на одредени физички состојби со давање на хемиски субстанци. Да, тие се потребни, но до одреден степен. После одреден степен телото не се лекува со хемиска субстанца, туку се лекува со давање на инструкции на клетките на точниот нивен програмски така наречен јазик. Еве, како ние сега што се разбираме и разговараме на македонски пример, така и нашите клетки може да ги замислиме како индивидуи, нели, како тие топчиња што ги гледаме, нели, на сликите, тие меѓу себе комуницираат на нивен специфичен јазик. Кога вие можете да слушнете што они зборуваат, исто така можете да им се обратите на истиот јазик. Така да ние фактички таа апаратура што ја спомна Татјана или тој софтверско-хардверски систем го користиме да слушнеме, односно да увидиме каде се грешките во имунолошкиот систем, конкретно кога зборуваме за алергии, и потоа терапијата е во основа составување на еден алгоритам или едно известување, просто кажано, кое што на клетките им се кажува, им се дава, кој они го читаат, го слушаат и по основа на тоа постапуваат, односно они самите ја коригираат нивната дисфункција. Толку едноставно, нели, сето тоа. Може звучи, нели, малце научно применета биоинформатика, али во основа многу едноставно. Тоа е како да слушате некој што зборува, увидувате каде е, нели, грешката и му кажувате дека на тоа и тоа место, нели, вие, нели, неисправно го градите ѕидот. Пример кажувам, и од тука, нели, клетките го коригираат тој проблем. Така, гледате, во светот веќе се повеќе настанува во моментов една експанзија во однос на користење на биоинформатиката како наука, нели, за да може да се искоригираат соодветни проблеми и заболувања. Дали преку биоинформатиката целосно може да се излечи алергијата, односно рековте не е алергија, туку одредени точки во телото кои што, нели, медицински, јас не знам да се изразам, но дали преку таа биоинформатика може да се излечи телото, да нема во иднина алергија? Мала демистификација. Биоинформатика е модерен назив за многу стара научна дисциплина. Основите се поставени 70-тите години, но во тој период технологијата и техниката не е толку развиена за да може, нели, да се конектира, буквално кажано, хардверот и софтверот заедно, нели, со човечкиот хардвер и софтвер. Во денешно време доживува експанзија затоа што се усовршуваат хардверско-софтверските системи кои што можат полесно да искомуницираат, нели, со хардверско-софтверските системи на телото. Односно, компјутерот може многу полесно денеска да се конектира со човечкото тело. Од тука да прочита, нели, да слушне што се случува и да се даде инструкција и известување. Истото, нели, се случува и со Neuralink, може да го спомнеме, каде што веќе, нели, хардверскиот дел директно се приклучува на хардверскиот дел на човекот. Така да ова е во склоп, нели, на таа, условно кажано, стара, ама нова, нели, наука. Така. Тоа значи дека го дознавме одговорот, може да се спојат биоинформатиката и оние проблеми кои што ги имаме во телото, конкретно во случајов зборувавме за алергиите, дека може да се излечат преку биоинформатика. Благодарам за одвоеното време и разговор. Нема на што, нема на што. Благодарам на поканата. Се гледаме во друга прилика.